Ние сме во огромна болка, цело Кочани. Кочани ни почина. Ни умре градот. Беше битно да бидат видени од страна на јавноста дека се присутни на таа анкетна комисија, но не им беше битно навистина да ги слушаат родителите. Ќе направам соба за плаќање, кај што најевтината, најскапо ќе плаќаат бизнисмените, бидејќи имаат пари, ама да си се исплачат, бидејќи ќе им биде и нив тешко. Македонија секогаш е на штрек. Бизнисот во Македонија секогаш е на штрек, затоа што не знаете утре што ќе се случи. Очекувам дека треба да се подготвиме за нешто поголемо. Така се наслушува во светски рамки. Значи, ниту економски препород, ниту економски колапс. Значи, не очекувам за наредната година, но очекувам многу сложени состојби во економијата кои што владата ќе мора да ги менаџира. Инаку, ако продолжува линеарното зголемување, прво е тоа нема да биде више понатака доста праведно и правилно, но истовремено не е засновано на придонес. Може да ни се случи банкрот на држава? Не, не. Држави не може да банкротираат. Не банкротирала ни една држава. Може да се најдат во одредени, да речем, потешкотии. Дали е ова индикатор дека сме влезени во сериозен кризен финансиски менаџмент? Па не, но еве и Европската Унија констатираше дека менаџирањето или управувањето со јавните финансии е веќе слабата страна на Македонија. Гледајте го новото издание на Трилинг вечерва, 20 часот и 45 минути.